Благодарам, почитуван председател Зеленски, драг колега Стефанчук, почитуван премиер Шмиал. Најапред дозволете ми да изразам моје длабоко и искрено сочувство за до вас и до граѓаните на Украина за загубените животи во овој безмислена војна. Денес слободно може да кажа се чувствувам украинец. За оно што би можел да кажа, може би е доволна една минута. Но морам да потенцирам и покрај тоа што сум војник по вокација и покрај свежите сеќавања од војните на Балканот, денес се чувствувам онемен, воеднаш и бесен. Бесен на човештвото што дозволи да сме неми сведоци на војна за која што верувавме дека е дел од минатиот век. Растревожен сум од бројот на гробови чии леи не ги догледавме човековото око, а видо само дел во Буча и во Ирипин. Бесен што светот нема доволно силен глас да ја каже стоп на ова безумна инвазија. Во чест на загубени животи се обврзуваме вниманието да слушаме и да ви помогнеме одново да го изградите разурнато. Искрено го почувствувам времето за говор кој што ми е доделено од доматините. Дозволете да го нагласам и следно. Лично ќе се залогам за што поскоро усвојување на одлука за помош и поддршка на Украина. Фактот што сум во Украина им дава уште поголема тежина на моите активности како председател на Собранијето, односно законодавниот дом, кој што е седиште на демократијата и институција во која се донесуваат клучни државни одлуки. Почитувани присутни, усвојувањето на декларацијата за осуда на воените напади кои го загрозуваат територијалниот интегритет и суверенитет на Украина на 3 март во нашето собрание, како и ко спонзорирањето на резолуции и иницијативи кои бараат Русија веднаш да престане со употреба на сила во Украина и да ја повлече својата војска, ја потврдуваат за нашата чврста, недвосмислена и решителна поддршка и солидарност со украинскиот народ. Република Северна Македонија поддржа и одлуката за суспендирање на Русија од Советот на Европа. Дополнително се приклучивме кон сите рестриктивни мерки и санкции на Европската Унија кон Руската Федерација, иако не сме членка на Европската Унија. Овој акт на агресија уште еднаш потврди колку е значајно проширувањето на Европска Унија за безбедноста, стабилноста и демократската консолидација на Европа. Благодарност до сите борци за слобода во Украина, што во воени услови ни овозможија безбедно да допатуваме во Украина и што и лебот го делеа овие денови со нас. Иако имам тешкотија да ме погледам во очи, господине председателе, ќе ви посакам да сте силни и истрајни до слобода на Украина и украинскиот народ. Слава Украина! Благодарам на вниманието.